Најпрво добар ден на сите присутни, почитуван министре, почитуван господин Мантованели, почитувани градоначалници, почитувани представници на регионите. Денеска ќе се подпишат договори со 6 општини во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги МСИП-2. За повеќе детали не би сакала сега да должам, ќе ни се обратат министерот за финансии Драган Тевдовски, господинот Марко Мантованели, како и градоначалниците кои што ќе ги реализираат проектите во своите општини. Повелете, министре. Ви благодарам, почитуван директор на канцеларијата на Светска банка, господин Марко Мантованели, почитувани градоначалници на општините Центар Жупа, господин Аријан Ибраим, на Желино, господин Блевин Сейди, на Студеничани, господин Азем Садику, на Кавадарци, господин Митко Јанчев, на Илинден, господин Жика Стојановски и на Кисела вода, господин Филип Темелковски, почитувани представници од Светската банка и од проектната единица МСИП на Министерството за финансии, почитувани представници на медиумите, денешниот настан, подпишување на договори за 8 нови капитални проекти во 6 општини од 4 различни региони е најдобар показател дека се залагаме за развој и за подобри општински услуги подеднакво во сите општини во Македонија. Тука може да видите една разноликост по сите линии, по сите критериуми, преку проектот кој Министерството за финансии го спроведува со поддршка од Светска банка, се настојува преку инвестиции во капитални добра, прво, граѓаните да добијат подобри услуги од своите општини и второ, да се развие локалната економија. Проектите кои што ги подпишавме се во вкупна вредност, практично еве сега ќе ги подпишеме, се во вкупна вредност од 290,7 милиони денари, од кои 262,2 милиони денари се обезбедени преку проектот за подобрување на општинските услуги. Останатите средства се обезбедуваат преку буџетите на општините. Благодарение на овие договори, на овој проект, ќе се подобри патната инфраструктура за околу 20 км локален пат, ќе биде реконструирано и едно училиште во општина Желино, кој го посетуваат 300 ученици. Подобра патна инфраструктура ќе користат и 70 компании во општината Илинден, во локалната економска зона Марино Кадино, а вкупно 25.000 граѓани ќе добијат подобри услуги од своите општини, како резултат на проектите кои што денес ќе ги подпишеме. Проектот за подобрување на општинските услуги изминатата година имаше навистина добри резултати, беа реализирани над 70 капитални проекти во 40 различни општини. Тоа се десетици километри нови или реконструирани локални патишта, потоа изградена или реконструирана водоводна мрежа, речно корито, градинка, културен дом, општинска зграда и други проекти, а како резултат на ова илјадници граѓани во Македонија добија подобри услуги од својата општина. Ова се реални проекти со реална вредност за граѓаните. Јас би сакал и да во оваа прилика да се заблагодарам на Светската банка, како и на Европската комисија кои го поддржуваат овој проект. Вашата поддршка во спредување на овој проект е многу значајна, бидејќи покрај обезбедување на средства за финансирање на капиталните инвестиции, вие помагате и во градење на локалните капацитети. Ова не е прв пат да вака јавно да зборуваме за овие проекти и затоа би спомнал дека и господинот Мантованели во една прилика потенцираше дека целта на проектот е општините да станат способни да се развиваат сами, да привлекуваат инвестиции, да креираат работни места,
преку реализација на подобри општински услуги. Јас секако, тука се во најголем дел и луѓето кои што навистина ги движат и секојдневно ги работат овие проекти, за да им се заблагодарам на колегите од Министерството за финансии, од проектната единица МСИП, за нивната работа и залагање, бидејќи ова е навистина важен и успешен проект. На крајот ќе ги повикам сите општини во Македонија со капитални проекти да аплицираат на новиот јавен повик, кој што проектната единица на Министерството за финансии ќе го објави до крајот на месецот. За распределба ќе има околу 8 милиони евра, што ќе значат нови километри изградени локални патишта, подобрена комунална инфраструктура, градинки и други значајни проекти во општините и подобри животен стандард за граѓаните. Повикувам градоначалниците да аплицираат за овие средства и преку овие проекти да обезбедат подобри услуги за своите граѓани во општините. Ви благодарам. Ви благодарам. Го повикувам директорот на Светска банка на Канцеларијата во Македонија и Косово да ни се обрати, господина Марко Мантованели, повелете. Thank you very much. Dear Minister Tedowski, dear mayors, ladies and gentlemen, representatives of the media, Dobar dan, thank you for inviting us today. We are, as a development institution, very proud to be partnering with the Ministry of Finance and the municipalities in Macedonia to improve municipal services. We care about municipal services because these are the services that are closer to the citizens. We think is where we can make most difference for the average Macedonians, and that's an important goal for us. It's also, and we strongly believe that, a way to get closer to Europe. The more local economies are strengthened through the service, the more the conditions for improving the living condition of the citizen and of the businesses are improved, the better Macedonia will be when it joins the European family. It will be better to compete in a globalized economy, and that's an important goal for us. So we're proud and happy to be part of this partnership. It's a long-term program that we have been financing through the Ministry of Finance. The Minister mentioned some of the goals. Let me just quote two more results. More than 12,900 households were connected to pipe water, thanks to the program over time. More than 500,000 people had access to regular solid waste management. So again, we often talk about volumes of funds disbursed, but I'm happy here to quote this as real results for people. We're here to sign the first 6 sub-loans with the 6 municipalities of what we call the second phase of this project. We are entering the second phase, and these are the first 6. So I really welcome these 6 mayors here, and we will continue to work closely with them to make sure that these 6 projects and many more that will come will convert in actual results and success. But thank you for your application. Thank you for dedicating attention to your citizens through these investments. Most of the investments of the programs are focusing on infrastructures, road rehabilitation, but as we heard, there are also schools being constructed, piped water, and through the program we also try to strengthen the capacity of municipal administration, the transparency in the implementation, because as the Minister said, ultimately the goal for the World Bank is to disappear, meaning to make sure that you don't need anymore the World Bank in the future. That's a common vision, I hope, and I wish you all very good luck with the implementation of this important operation.
Thank you very much, and thank you to the team and the Ministry of Finance for being such good partners in the implementation. Ви благодарам. Од особена важност се градоначалниците и нивното присуство денеска тука, затоа што тие имаат можност да ги представат проектите кои ќе се финансираат од средствата обезбедени преку МСИ. Ние обраќањата ги подредивме по големината на средствата, меѓутоа веруваме дека резултатите кои што ќе произлезат од нив се навистина еднакво значајни за сите граѓани во сите општини. Најпрво го поканувам да ни се обрати градоначалникот на Кисела вода, господинот Филип Темелковски. Повелете. Ви благодарам. Почитуван министр за финансии на Република Македонија господин Драган Тевдовски. Почитуван директор на Светската банка во Скопје господин Марко Мантованели. Почитувани представници на проектната единица на МСИП, колеги градоначалници, ценети представници на медиумите. Големо е задоволството што денес започнува имплементацијата на проект кој ќе придонесе значително за подобрување на условите за живење на околу 3500 жители на општината Кисела вода. Преку проектот за подобрување на општинските услуги започнува изградба на атмосферска канализација во урбаната заедница Пржино со вкупна должина од околу 5200 метри. Во последните 50 на години во оваа урбана заедница не постоеше систем за управување со атмосферските води, што често пати резултираше со негативни последици врз животната средина, не само на конкретната урбана заедница како висока централна област на падините на водно, туку и на ниските зони на општините, каде што завршуваше атмосферската вода за време на дождовните периоди. Токму затоа, од моје лично име и од име на сите жители на општината Кисела вода, сакам да се заблагодарам на носителите на проектот за подобрување на општинските услуги, на Министерството за финансии на Република Македонија, на Светска банка во Скопје, како и на сите кои активно ќе земат учество во имплементација на овој проект. Само преку соработка помеѓу општините и сите институции во Република Македонија можеме да ги подобриме условите за живот на нашите граѓани. Од моје лично име и од името на граѓаните на општина Кисела вода ви благодарам за поддршката. Нормално општината останува отворена и ќе аплицираме на сите повици и во иднина и од Министерството и од Светска банка. Ви благодарам на времето. Ви благодарам. Следен ќе се обрати градоначалникот на општина Кавадарци, господинот Минтко Јанчев. Повелете. Почитуван министр за финансии господин Тевдовски, почитуван директор на канцеларијата на Светска банка во Скопје Марко Мантовели, градоначалници, почитувани медиуми. Општина Кавадарци во наредниот период ќе го реализира проектот реконструкција на коловоз на улици и булевари во населени места во Кавадарци во форма на подзаем од Министерството за финансии на Република Македонија. А со овој проект се офатени 8 улици и 1 булевар во централно градско подрачје. Бенефитот од реализацијата на овој проект е од огромно значење за нашата општина, земјќи го предвид фактот дека покрај овие сообраќајници и булевари живеат околу 10.000 граѓани, а на дневна основа поминуваат над 700 возила. Со ова ќе им овозможиме на граѓаните с голема безбедност во сообраќајот, зголемување на капацитетот на сообраќајот и олесната комуникација, како и зголемена безбедност кај пешаците и подобар економски развој. Воедно сакам да упатам голема благодарност до проектната единица за спроведување на овој проектот, за поддршка која што имавме во текот на аплицирањето и спремањето на проектот. Исто така од име на граѓаните на општина Кавадарци сакам да упатам голема благодарност и до Министерството за финансии, и до Светска банка, и до сите институции за овој подзаем, каде што општината на некој начин одскокнува 2 чекори во еден период со овој подзаем. Благодарам. Ви благодарам. Следен ќе се обрати градоначалникот на Илинден, господинот Джика Стојановски. Повелете. Благодарам. Почитуван министер за финансии, господин Драган Тевдовски, почитуван директор на канцеларијата на Светска банка во Република Македонија, почитувани представници на проектната група МСИП, почитувани колеги градоначалници, представници на медиумите, почитувани дами и господа. Искрена благодарност што проектот реконструкција на локален пат Кадино Клучка автопат А4 на општина Илинден во рамки на
Укупна вредност од 29 милиони и 500.000 денари е опфатена со проектот за подобрување на општинските услуги, финансиран со заем од Светската банка и поддржан од Министерството за финансии. Овој проект значително ќе придонесе во делот на безбедност на сообраќајот, подобрување на патната инфраструктура и е една од клучните потреби кои што беа зацртани во приоритетните проекти на општина Илинден. Би сакал да истакнам дека општина Илинден и во изминатиот период во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги реализираше повеќе проекти и тоа во областа на енергетска ефикасност, каде што со изградба на енергетско ефикасни системи за грејење и ладење во општинските установи се подобрија условите во образовниот процес и во детската градинка за згрижување на деца од предучилишна возраст. Би сакал да истакнам уште еднаш силна благодарност до Светската банка, до Министерството за финансии и до сите финансиски институции кои што го поддржуваат овој проект за подобрување на општинските услуги. Сепак, реализација на овие проекти се реална потреба и тоа се реални проекти кои што значително придонесуваат за подобрување на општинските услуги, подобрување на условите за живење и квалитет на живење на граѓаните. Ви благодарам. Ви благодарам. Следен ќе се обрати градоначалникот на Центар Жупан, господинот Аријан Ибраим. Повелете. Добар ден на сите, почитуван министер, почитуван директор, почитувани градоначалници, почитувани медиуми, дами и господа. Посебна благодарност во име на општина Центар Жупа, во име на граѓаните и во лично моје име до сите институции што го поддржаа овој проект. Се работи за изградба и реконструкција на локален пат кој поврзува навидум две селски средини, меѓутоа исто така поврзува пат кој поврзува два регионални патишта и тоа е патот Мелнички мост Центар Жупа и патот Мелнички мост Девар Струга, со тоа што на граѓаните на општина Центар Жупа ќе им се скратат маките што досега ги има за едно одење Струга, требаше прво да одиме близу до Гостивар, да одиме до Девар и повторно да одиме за Струга, а сега со изградба на овој пат во должина од околу 4 километри, кој во сегашната состојба е макадан пат, нашето население, граѓаните на општина Центар Жупа и сите граѓани на Република Македонија ќе го скратат патот за околу 35 километри. Може би е многу закаснето, меѓутоа никогаш не е касно кога се сака нешто да се направи. Јас голема благодарност до Светска банка, бидејќи со МСИ-1, кој веќе како грант го искористивме, еден дел од тој пат завршивме, со овој пат конечно нашите граѓани за 10 километри ќе излегуваат на патот за Струга, а за 20 километри, значи во должина од 30 километри ќе се стигнува во Струга. Навистина за моето население, за општина Центар Жупа е голем благодет. Сите што помогнаа овој проект да го реализираме, посебно ценетите вработени во проектната единица МСИ, голема благодарност од моје име, голема благодарност до Министерство за финансии што обезбедува вакви идеи, вакви проекти. Се надеваме дека во иднина ќе ги има уште повеќе. Ние, наравно, како градоначалници, треба да бидеме секогаш спремни истите да ги искористиме. Уште еднаш големо фала во име на моето население. Благодарам. Ви благодарам. Господин Блерим Сеиди, градоначалник на Желино, повелете. Молам? Секако да. Përshëndetje gjithëve, i nderuari Ministri i Finansave Republikës Maqedonisë, nderuar drejtor përfaqësues i Bankës Botërore Maqedoni, nderuar kolegë kryetar komunash, nderuar mediume. Ne si komunë e Zhelinës gjatë kësaj periudhe punuam shumë bashkërisht me përfaqësuesit e Bankës Botërore në Maqedoni dhe zyrën, kolegët që punojnë në zyrën e projektit MSPI 1,
pra Ministrisë Finansave të përfituar më në fund 3 projektet që janë me vlerë të madhe për komunën e Zhelinës. Bisedohet për rekonstruim të 2 rrugëve, njëra fshati Grupçin, rruga në fshatin Novosel dhe rekonstruim total i shkollës Fanoli në fshatin Pallatic. Bisedohet për 2 rrugë cilat janë ndërtuar para 20 viteve, cilat rrugë ndërlidhen drejt për drejt me rrugën kryesore R402, që është mes Tetovës dhe Shkupit, si dhe shkolla fshati Pallatic, që ku mësojnë 300 nxënës dhe e cila shkollë është totalisht demoluar për shkak të kushteve të këqija që i ka ajo shkollë. Për këtë aspekt dhe për këtë rast falenderojmë veçanërisht Ministrinë e Finansave që na ndihmuan të gjithë kësaj kohe dhe gjithë përfaqësuesit e Bankës Botërore që ishin korrekt dhe në kohë për çfarëdo bashkëpunimi që kërkoheshte nga Komuna e Zhelinës. Ju falenderoj edhe një herë. Ви благодарам. И последен за денеска ќе се обрати градоначалникот на Студеничани, господинот Адам Седико. Повелете. Falenderoj. Cituan ministar za financije, gospodin Dragan Tevdovski, почитуван директор на Светска банка Марко Мантованели, во име на граѓаните на општина Студеничани, посебно ви се захвалувам што денеска сме од чинот на подпишување на овој многу важен договор за нашата општина. Проектот за општина Студеничани предвидува партерно уредување на центарот на Студеничани, уредување на речното корито со све осветлување и насочување на атмосферските води. Кога кажувам централно уредување, центарот во Студеничани, тука овој дел на кој го опфаќа проектот го користат скоро сите жители на општина Студеничани. Значи, во име на 18.000 жители и повеќе, посебно сум почестен и задоволство да ви се зафалам. Општина Студеничани секогаш максимално е подготвена со важни проекти и секаде каде имаме можност да учествуваме, ние сме добиле средства и ние користивме грантот од Светската банка, кој што ги направивме во 2 населени места, во Морани и во Студеничани, уредување на околу 2,5 километри асфалтен пат. Имавме добра соработка и со вашите колеги од секторот за МСИ-то и повторно ќе продолжиме. На време ќе ги почнеме сите работи и се решава еден голем проблем за моите граѓани. Јас уште еднаш од се срце ви се заблагодарувам во име на сите жители, сите граѓани на општина Студеничани. Фала ви многу. Фалендерите. Ви благодарам за обраќањето. Сега може да ги подпишете копиите од договорот кои се наоѓаат пред вас, а со тоа верувам и официјално да може да им ги обезбедите оние услуги кои денеска ги представивте на вашите граѓани. Поседете, само ќе оставиме 5 минути по тоа за... Сега оставаме краток простор за прашања од медиумите, доколку имаме некакви прашања. Ве молам во првиот дел од прашањата нека се однесуваат на оваа тема или на општините, а понатаму секако може и прашање надвор од темата. Повелете. Може ли за општините прво? Значи,
вчера на влада за министерот помина одлука за нови средства од Светска банка, за што ќе се користат и кога ќе ги добие Република Македонија и каков е интересот за општините за фотоволтаичните системи? Ви благодарам за прашањето. Ние во моментов работиме заедно со Светска банка на новата стратегија за наредниот период и еден од поважните проекти кои што сметаме да го реализираме, а за кои што и вчера владата донесе одлука, а тоа е за проект кој што ќе обезбеди околу 70 милиони евра за израдба и реконструкција на локални патишта, значи реконструкција и израдба на патишта кои што се потребни низ цела Македонија. Беше донесена одлука од страна на владата тој проект да се имплементира преку Министерството за транспорт и врски. Тоа ќе бидат не само значајни капитални инвестиции во нешто што е навистина потребно, а тоа е патна инфраструктура, но ќе добијат и важни патишта граѓаните, како што кажа и почитуваните градоначалници, гледате некогаш и 4 километри пат прават сериозна разлика, а овде ќе имаме сериозна сума која што ќе можеме да ја распределиме низ цела Македонија. Во однос на второто прашање, во однос на фотоволтаичните системи, ние пред известно време најавивме дека општините ќе може да аплицираат за вакви средства. Сега, јас би требало да кажам дека ние сме задоволни, бидејќи добивме голем број на апликации од оние општини кои што беа предмет на тој повик, а тоа се општини во региони со понизок БДП по глава на жител. Станува збор за околу 30 општини, тие аплицираа значи со проекти со кои што поставуваат фотоволтаични системи на училишта, потоа на противпожарни станици, административни згради, пречистителни станици, и за мене како министер за финансија најважно дека градоначалниците и општините имаат навистина интерес да ја подобрат ефикасност, односно да ги намалат трошоците пред се за електрична енергија со користење на вакви системи. Би требало да кажам и дека станува збор за околу 2 милиони евра, овој проект е околу 2 милиони евра, грант средства од ИПА на Европската Унија, и сега следи фаза во која луѓето од проектната единица практично ќе направат анализа и селекција и потоа ќе влезат во тендерирање и обезбедување на тие фотоволтаични системи. Ова е добро, бидејќи од една страна Македонија ќе го подобри користењето на обновливите енергија, од друга страна, како што реков, ќе ја подобриме ефикасноста, ќе ги намалиме трошоците, бидејќи овие системи во сите јавни објекти ќе ги намалат трошоците за струја. Дали има можда некоја прашање? Министре, докаде е проектот за решавање на задолженоста на општините? Колку во моментов изнесува долгот на општините и дали додека се реши тоа, општините може дополнително да се задолжуваат или има некакви механизми за контрола? Благодарам. Апсолутно, значи постојат механизми за контрола, има закон за јавен долг, кои што постојат лимити на задолжување кај секоја општина. Ние, за да ја зголемиме транспарентноста и да ја подобриме евиденцијата, како што знаете, пред неколку месеци донесовме законско решение со кој што воведовме обврска сите општини да мораат своите неизмирени обврски да ги евидентираат во систем нов софтвер кој што за прв пат беше изграден од страна на Министерството за финансии. Во моментов е процес на практично наполнење на системот и на евидентирање на тие обврски. Во моментов не знаеме колку изнесува долгот на општините? Вие за долговите на општините ние сме транспарентни, објавивме, значи кога добивме прва бројка, може да видите на сајтот, тоа беше при промена на власта. Сега во моментов тече процес на евиденција и на крајот во последниот квартал предвидено е и објавување. Значи ние кога ќе општините, кога ќе го завршат процесот на пријавување на сите обврски, тоа согласно на законот ќе ги објавиме.
Дали владата останува на проекцијата за раст на економијата, затоа што вчера премиерот Заев напомена некои бројки што почнуваат од 2,5% па нагоре и дали ќе одговорите конечно дали има потреба од ребаланси и кога, затоа што еве веќе поминува 9-тиот месец од годината, мислам дека рековте дека ќе ви требаат пари за одредени проекти. Значи, сега објавувањето на БДП секако е работа на Државниот завод за статистика. Јас можам да коментирам за оние податоци кои што ние ги гледаме, пред се макроекономски индикатори и сите макроекономски индикатори се одлични, се позитивни, се движат во позитивна насока. Индустријското производство, кое што беше објавено минатата недела, тоа покажа дека ако гледаме месеци јули во однос на јули претходната година, растот е некаде 8%, ако го гледаме растот на периодот јануари-јули 2018 во однос на истиот период индустријското производство е 5,6% раст, значи тоа покажува дека во 2018 година еве индустријата сериозно започнала да расте во однос на состојбата во 2017 година. Извозот исто така е силен, тој е повисок од 10%, ако гледаме по различни месеци, во некои месеци беше и повисок, 14-15%, потоа гледаме дека кредитирањето е силно, инфлацијата е целосно под контрола, потоа податоците кои што најдиректно се поврзани со Министерството за финансии, тоа се даноците, значи ние секој месец следиме каква е состојбата, тие се веројатно најдобриот индикатор дали економските субјекти ја движат економијата и работат. Значи, наплатата на даноците е одлична во овој период. Ако ги гледате сите даноци, од ДДВ до персонален данок на добивка, секаде имаме сериозни зголемувања, секаде сме согласно со проекциите, некаде дури тие се и повисоки, и сето тоа укажува дека ликвидноста на... Сега доаѓам до второто прашање, дека и ликвидноста на буџетот е одлична. Ние веројатно за прв пат после многу години имаме одлична ликвидност на буџетот, можеме да реализираме се, не постои ништо што чека повеќе од, значи не постои ништо што чека во трезорот на Министерството за финансии. Од тој аспект немаме потреба да правиме ребаланс. Секако ние постојано правиме анализи и ако сметаме дека треба да се направат некои корекции, тогаш ќе излеземе и ќе соопштиме. Ви благодарам. Уште едно прашање и мислам дека да завршиме, повелеле. Повелете. Јас сакам да прашам, во моментот во собраниска процедура е законот за отпис на долгови. Меѓутоа, освен отписот на долгови кај јавните предпријатија, невладините побара и да се отпишат долговите кај приватните предпријатија за струја, за телекомуникацијски услуги, бара од Министерството за финансии да им излезе во пресред преку компензација на долговите, односно некоја соработка со приватните компании за да им се отпишат долговите кои што се веќе застарени. Дали Министерството за финансии има такво барање стигнато до вас? И исто во делот на трошоците, јас би сакала да прашам и за се подготвува закон за извршување, каде што треба се намалат трошоците за извршителските постапки, меѓутоа се бари од Министерството за финансии во делот кај законот за банки да интервенира во намалување на трошоците кај банките во делот на извршителските постапки. Имате ли такво барање исто до Министерството за финансии, дали ќе интервенирате во тој дел? Значи, тоа се две уедно прашања. Значи, ние покрај овие имаме и уште многу други барања. Практично, секој аспект што може да го погледнете завршува во финансии, има некој фискален ефект. Што е клучно, ние на вистина од минатото наследивме огромни долгови, потоа некои обврски доспеани, а не платени, кои што целиот овој период ги решаваме. Секако дека еве и од медиумите, од вас можеше да се види за различни граѓани кои што бараат различни работи. Сега нашата позиција е дека ние мора пред се треба се види, бидејќи сега вие не зборувате за некои долгови што се од страна на државата, туку пред се долгови према приватни субјекти, тие приватни субјекти да дадат
точни бројки, точни математики за какви долгови станува збор, инаку како наша генерална политика, и тоа е дел од програмата на владата, е дека ја дури лично и не само како министер за финансии, мислам дека посебно оние ранливи групи на граѓани, за нив треба сериозно да бидат намалени оние трошоци за извршување, бидејќи тие се едовно високи. Ви благодарам. Тоа беше се за денеска, па сега предпоставувам дека на некои следни пресконференции повторно ќе се сретнеме и ќе се подпишат уште многу вакви договори кои што ќе има директен бенефит за граѓаните и во овие општини, но и во сите останати. Ви благодарам.